Власта итно да се справи со загадувањето или нека си поднесе оставка, порача од иницијативата за чист воздух О2, тврда дека во предлог буџетот за догодина никаде не стоела ставка за заштита на животната средина и намалување на загадувањето. Тоа потврдува дека овој проблем е небитен за владата, пишуваат од О2. После година и пол од формирање, две години од изборите, оваа влада комплетно потврли и не го спроведе она што го вети во областа на животната средина. Како итни реформски приоритети во првите 6 месеци, требаше да се воспостави фонд за животната средина во кој директно ќе се сливаат средствата добиени од такси за животната средина. Секој таков денар требаше да се намали исклучиво за проекти за подобрување на квалитетот на животната средина, реагираат од иницијативата. Премиерот на ова вели дека пари за во буџетот имало, но не кажа колку. Не одговори зошто се уште не е формиран ветениот фонд за животна средина. За прв пат, веројатно, ако владата даде поддршка, ќе отвориме посебна програма за животна средина, каде што сакаме да ги канализираме сите фокуси на животната средина, а посебно со актуелниот момент на загаденоста на воздухот. Штом владата ќе го усвои буџетот, ние ќе ги сообщиме конечниот дел на средствата кои што ќе бидат за животна средина, заради тоа што и досега тоа не е конечно, јас верувам дека тие средства и ќе растат. Инаку власта во предизборието како опозиција се шеташе со газ маски кога воздухот беше енормно загаден. Сега кога се на власт вела дека ќе направат се за овој проблем да се реши, но барем за сега има само цврсти ветувања без долгорочно решение.